Внатрешната миграција во Македонија го зеде својот данок. Повеќе од половина век селата се празни, полињата скапуваат, а земјоделските површини останаа необработени. Во трката за гола егзистенција не само младите, туку и старите бегаат од работа во поле оти не им е исплатлива. Се помал е бројот на локалните производители, оти во денешно време премногу е тешко, велат, од финансиски аспект да се почне со работа како домашен производител, а згора на се, никој не не цени. Нема интерес кај младите, мислат дека брзо може да заработат. Тоа е проблемот. Значи, ова ништо не е лесно. Сето тоа сака работа, макотрпно, значи, криза економска не е така, а мислат дека денеска можат лесно да заработат. Ова е веќе последниот момент кога треба трезвено да седнеме и сите заедно да разговараме на оваа многу важна тема, бидејќи во овој момент многу веќе ги има затворено своите бизниси. Државата, наместо да ги субвенционира земјоделците, не ги препозна како некој во кој треба да се вложува, велат познавачите на приликите и сугерираат час поскоро, посебно во оваа економска криза која се продлабочува, да се поттикне претприемачкиот дух кај младите кои масовно се иселуваат, не само од руралните средини и градовите, туку и од Македонија. Ги прашавме на што се должи сето тоа. Генерално на состојбава во државава, младите заминуваат надвор, се помалку има луѓе кои останале да произведуваат некакви работи, можда и поголемо внимание на државата треба да се посвети на производителите, за да се направат некои мерки кои би дале резултат за понатака. Иначе за неколку години ние ќе немаме патлиџан од кого да купиме, пиперка од кого да купиме, тоа е сирење ќе нема. Еден од поголемите проблеми на вкупната наша економија, мислам дека е неорганизираноста на субјектите за настап, не само на странските пазари, туку неорганизирано се настапува и на домашните пазари. И кога велам за настап на меѓународните пазари, не мислам само за настап при продажба, туку напротив, мислам и при набавка. Поддршката на домашното производство е важна не само од економски аспект, туку е битна и од промотивен аспект, бидејќи секој кој што ќе дојде во Македонија сака да ја проба локалната храна. Тоа што е странско, тој го има кај себе и на меѓународните пазари и може да го купи од каде што сака, велат нашите соговорници.